Црква Свети Спас или Вознесение Христово, 15., 16. век. Црквата Свети Спас, во непосредна близина на Чебренскиот манастир, е надвор од последниот, третиот одбранбен ѕид на средновековниот град Чебрен. Таа е мала, еднокорабна црква, со димензии од 6,30 на 4,30 метри и висина од 2,80 метри, ѕидана од делкан камен и кал, а од надворешната страна, фасадите се обработени со фугован варов малтер. Теренот врз кој е изградена црквата претежно е карпест. Ориентирана е во правец исток-запад. Црквата денес е покриена со црвени керамиди, но сѐ уште се зачувани порабовите плочи од шкрилец над калканските ѕидови на север и на југ. Денес, наосот на црквата е поделен од олтарниот простор со едноставен дрвен иконостас. Подот на црквата е од камени плочи набиени на земја. Црквата е живописана во ентериерот, и тоа во наосот на северниот, јужниот и западниот ѕид и во олтарниот простор. Според податоците, покривот и сводот, како и целата црквичка, на некој начин пострадале во текот на Првата светска војна. Црквичката е многу малку проучувана во минатото, но според сочуваното сликарство датира од крајот на 15. и почетокот на 16. век. Извонредната сликана декорација во црквата Свети Спас ги содржи тематските иновации, како на сликаните сцени со визијата на Петар Александриски и Исус Христос, голем архиереј и цар, и Богородица Параклиса, молбеница, царица, што настапиле во 13. и 14. век, што му даваат особен белег на последните векови на палеолошкиот византиски стил. Посебноста и значењето на живописот ја надополнува и фактот што светите воини и други светители, насликани во првата зона, не се облечени во своите вообичаени војнички облеки, туку во свечени, велмошки облеки, а натписите се испишани на црковнословенски јазик.